Одредени светски и европски кредитори да бидат заинтересирани да инвестираат во одредени проекти, како што и проектот Луково поле. Меѓутоа, што е уште поважно, тоа е дека јавните расправи следуваат во два документа. Тоа е стратешката оцена за животна средина, кој што, како кажа градоначалникот, беше спроведена и за која што тоа е на планот, имаше јавни расправи и тука во општината и кај нас беше ставена на вебсайт и сега ќе следува јавна расправа по студијата за оцена на влијание на животна средина, која што до Министерството за животна средина се уште не е доставена, за да јас можам околу тоа да полемизирам или воопшто да отвориме таква дебата. Значи, таа е во фаза на финална изработка и ревизија и сакам да ви информирам, откако ќе биде изработена, ќе биде ставена на вебсајтот на Министерството, таму мора да стои повеќе од 1 месец, а во фаза на целокупната таа реализација ќе мора да има јавни расправи во населените места, во самиот национален парк, во општините кои што ги засегаат, како општина Гостивар, бидејќи таму во нивниот катастарски дел спаѓа самата акумулација и општина Маврова Ростуш и сите други кои што ќе посакаат околу тоа да дискутираат. Меѓутоа морам да кажам дека сите тие дискусии ќе гледаме да се базираат на факти и аргументи, а својата дискусија почна дека оваа држава има институции и јас ќе бидам најсреќна ако нашите граѓани направат се да веруваат во тие институции, затоа што ние работиме за да ја оствариме таа комуникација и таа верба дека сите овие активности што ги спроведуваме се во функција на подобар живот на граѓаните и на зачувување на сите аспекти на живење, како и на законите важечки во Република Македонија. Морам да истакнам дека Националниот парк Маврово е една специфична целина, различен од другите национални паркови, национален парк кој што живее со активно население, со активни потреби на живење и ние исклучително како министерство ќе се трудиме сите тие сегменти на одржлив развој, на функционалност на националниот парк, како досега и во иднина да ги сочуваме и да ги одржуваме, бидејќи тоа едно без друго не може. Не може да имате активно население и на тоа население да не пружите никакви содржини за негов живот, афирмација и економски развој и развој. Од тие причини можам слободно да кажам дека Министерството за животна средина во континуитет ги следи сите состојби и ќе ги спроведува сите закони и во било која фаза, ако ние видиме дека одредени работи не се во согласност со нашите закони така натаму, на тоа ќе алармираме, ќе сугерираме и ќе бараме одредени исправки, поправки и така натаму. По тие причини јас верувам дека оваа трибина е добар почеток на стварање на меѓусебна соработка и разбирање и дека тоа во континуитет и натаму ќе продолжи и дека главни поборници после одредени состојби кои ќе се види и самата студија и сите наши разговори за подршка на одредени проекти ќе бидете вие и дека сите проекти кои што ги правиме се во функција на вашиот подобар живот, на развојот и на студиот развој на целиот регион. Меѓутоа не можам на крај да не кажам дека повторно поаѓањето дека оваа држава има институции, не сум забесегната од тоа докаде можеби некои работи стигнуваат одредени поединци, експерти, невладини организации да ги заобиколат македонските институции, Министерството, поединците во Министерството и своји писма со низа невистини аргументи да ги испратат до Европска Унија, Европска комисија, без да тоа да се консултираат и да ги видат воопшто документите дали постојат, за мене сепак е непримерно. Тоа се лични одредени желби за афирмација и така натаму и со сите овие наши активности ние во соработка со вас ќе ги доближиме сите аспекти, сите аргументи, ќе ги спротивставиме, ќе ги слушниме стручните мислења, не паушални, аргументирани и се што ќе направиме ќе биде во функција на подобар живот на граѓаните на овој регион, бидејќи мора да бидеме одговорни и за она што значи и на сите ние ќе заминеме, меѓутоа можеби некои работи ќе ги закасниме, нема да ги реализираме, а потоа лично ќе имаме одговорноста зошто сме биле можеби наведени во некој правец, а не требало така да реагираме и со тоа сме затвориле развој на целиот регион, па може би пошироко. Еве јас на кратко толку, остануваме спремни за ваши прашања и одговори, уште еднаш ве поздравувам и ја искажувам и својата лична спремност
и од страна на одредени други експерти од Министерството, заедно со колегата Кокан Сидеровски, кој што учествуваше во изработката на студијата, може повеќе детали да каже за тоа кои ќе бидат придобивките од самиот проект во низа аспекти на живење. Така да сме отворени за вашите прашања и уште еднаш ви благодарам. Само вака уште едно појаснување. Нити се гради луково поле, нити почнало да се гради. Нити има проект. Значи, проект на царно. Мола? Проекти. Вие не разбирате пути од него. Ја? Не, ќе ви докажам. Ајде, добре. Може вие да имате право на луѓето да не да заврши директорот прве, да заврши може директорот. Да. Молам сега. Ајде, директор. Следно дека не се заврши добија. Да се ти каже што може, каде може и дали може воопшто и каде да се гради, до тогаш не може да се работи проект. Зашто на она кој ќе биде напишано во студијата, така ќе биде изработени проект. Дори потоа може да се почнат активностите за обезбедување на финансиски средства со Светска банка, дејќи се зборуваше дека веќе се земени средства, се гради, се прикопени или не знам што. Тоа не е точно, дејќи се работеше на Мановски хидроенергетски систем, проект кој што Којански тунел, Којански довод, значи таму се работеа сите активности. За Луково поле се уште нема проект. Има идејно решение, има студии кои што се изработени, кои што сега значи имаме драфт верзија на студијата и за тој работ имаме извлечено таа студија. Така што сериозна институција не сакате да излезе пред било каков документ да имаме кај нас доставени. Таа студија ќе биде ревидирана од меѓународни експерти, од експерти од Република Македонија, од проектантот и секако од Светска банка, представници и експерти на Светска банка. Јас за сега толку бимам, па допитувам прашања. Коли да се започне тоа проект? Дали е дошло време да се прашање? Да само да не се уфрлате сите во земја, збор некој да се слушниме. Ајде, поведете, некој би било да се прашат од референдум, па ќе видиме дали треба да се прави тој проект или не треба да се прави. Ја мислам дека тоа би било нереално за овој народ. Колку ќе биде валидно или невалидно, колку ќе биде реката за семене, да 2% додат или 3%, сепак треба да се праша овој народ. Благодарам. Само за едно известување, значи овој проект во Република Македонија беше планиран уште 39-та година. Само за ваше представување. Секако, значи, во стратегиите сите кои што се разгледа на енергетиката на Република Македонија, секогаш опфатени овој проект и планира. Само за универзалната флексибилност, како се планира, значи, сега е заден периодот, Имам две прашања. Што добиваме и што губиме? За што губиме, знаеме дека Радика нема такова. Колку е неважно, затоа што вашите изјави мало се разликувате. Директор на еден пред некој ден научи да река дека 8% ще земат од водите, а градоначалникот ми обича дека една чаша нема да фати. Ова ми лично е како од давната 57 ја недел водена на одека многу просто дека многу што памтат од тоа време. Уместо 30-60% се дала работа и сега се прачат. Имаше един клип на YouTube, сега он не го директор на Донковски, кој го објаснува како да го проект. Некој има скинато, дека во Луково поле има една радика, тоа е општина Поточе, а радика ја прават притоки. И со канале до 22 км треба да се обегат водите да се напълни таа акумулација. Тоа го спомнат за губиме, ние губиме, што добиваме? Дали имаме ние некој обештетување? Во
за овие 22-23 години самостојна Република Македонија ние ништо не добивме. Добивме иселување, првото беше од 50-те години до 60-те од Турска, и сега ова последно, ако може појдна весика за Турска, сите комплет да си селиме, пошто мало сите се, што правите со народот? Го запустите тотал, скроз. Дали што замина. Ние што станавме овдека неколку души што работиме во просвета, во полиција и во општина, колку сме? Дали има нешто? Ова е исто како биткава Македонија со Грчка. Вие ако не земете Радика, да губиме нигде детел. Ние ќе бидеме жабарни. Дајте, размислите малку, немојте да брзате многу. Ова Радика животно се знае. Немојте да не споредувате со некои други региони, со Мариово. Мариово ништо не изграде, овде се фрлени милиони тешки пари за изграда на куќа. А држава уопште не видела. Еден пат била малека слалом, треба да се води, го видите. Како бе, дупка до дупка, ништо не имат заборавено. Или пак си мислат за 5-6 хиляди торбеши, голема работа, мајчини. Мало размислите, немојте најде што си правиме за да си играме дрангалата с народот. Толку мислам. И уште да прашам, ако може. Пред 2 години бе еден семинар во Јадница. Има едно слично место во нашево, владата Грчка ги дозела сите води. Има мостови, гледат реки, мали поточни. Ама ги обештетила. Сите се вработени и нема никој испод 2000 евра плата. А овде кога ние ги вземуваме луѓе во едно работно место, им се закануваме. Ако сте против, готови ќе бегат од работа. Што е ова? Јужна Кореја или Европа? Срамно. Ја давам позивам само што змира, зашто тоа ми е за економист. А и имаше Не земаме од таму. Ние не дојдовме да лажеме или да обидуваме некога. Ќе видат зафатени 7 до 8% души од средните годишни води кои што Што значи? Оние води кои што прават преливи, кои што прават поплави. Она што прави проблеми на Република Македонија на Албанија од другата страна на границата. Она што секоја пролет имаме комуникација и координација со другите министерства за регулација на водите да не се поплавуваат. Како значи за Радика, така и за Србија. Така и присваќаш, само да ви кажам. Тие се вадачи бе тие работи. Не се овие дезат, да ги можете сега. Ајде, од оние кои што ги има околу 17 секундиот беше 17 Додат на 16 195. 1,40, што се околу 7%. Напротив, имате сосема друг ефект од она што го кажувате вие иселувањето. Напротив, имате друг социјално-економски ефект, кој што и самата студија ќе го покаже дека сосема овој регион ќе заживее. Нема напротив да се исели. Како се заживееше дева што шпиле. Има 15.000 дебачани во Америка од шпиле. А ние се стигнеме сами туристи. Ќе има и туристи, сега тие се туристи. Овде ќе има туристи, ама овде не ќе бидат туристи. Значи, ова е вистина. Вие вработувате луѓе од круга, од секде, само од деба не земате. Знаете ли, ја не знам дали се... Сега, може да значи, вие се... Не. Во код го менја ова закон и не. Вие сте тие што шпиле иста фирма. Иста фирма. Иста фирма. Ајде, Гичо. Еве јас имам забележано нешто вака од излагањето на сите, записати да не бидам долг. Значи, за баќањето на водите од Радика, не сум сигурен дека ќе остане истата количина на вода. Тука ќе се рефлектират како на животинскиот свет, така и на растителниот, флората, фауната и други работи. Втора работа за градежните работи. Пошто сум градежник, градежните работи ќе траат 4 години за обновените инвестиции. Тие 4 години животинскиот свет ќе го снема од Радика, сигурно.
видите сигурни, пастърката сака чиста вода, а само во Радика е пастърката, како риба. Растителниот свет, животинскиот свет околу од Луково поле, кога слегуваш према Стрезими градове, Мистрово, тие води, тоа би се изгубило сигурно. Кажате дека ќе се вработува местното население. Не е тоа приоритет само кога ќе има градежни работи или се одбива некоја градба, па да се вработува местното население. Местното население треба секогаш да има работа и постојано како што живее фабриките, поранормалите, погончиња и тие работи. А за времено вработување и пак ќе бидат партиски војници, нема да биде местното население. Тоа знаеме и џабе да правиме главети, само кој што може да го искаже, тоа го искажува. Еве ја го искажувам тоа јавно, тоа е така, сигурно така. Второ, за развој на руралниот туризам. Ако беше приоритет рурален туризам да се развива, немаше да развиваме во Луково поле, ќе развиваме тука, најпрво. Ростише околината, Јанче, Битуше, Требиште, вамо овој дел, ете дух, водопадите малу се направи нешто, некои групи носат, вамо тамо, меѓутоа тоа не е тоа. Треба да се изградат планински домови, па треба групи, па треба тие работи, вамо тамо. За водичи, спомнате за водичи, треба лиценци, треба тие дрангули и други, пак се тие бирани луѓе, не се било кој се да се пријави, било кој да дојде тамо, да може да оне. Податоците од проектот говорат едно, а стварноста ќе биде сосема друга, само да не дојде до тоа. Тој ќе се постигне со ова мала хидроцентрала. Дали на Македонија не достига ова, токму ова мала хидроцентрала? Јас се прашувам. Зашто не се изградат ветерњачи, за како што негде се изградија сега, за производство на електрична енергија и да го надополнат тоа количество на енергијата од ова Луково поле, место да се уништува овој дел од природата во Западна Македонија. Документи кажате дека се испраќање до европските институции без да опоминат интерот на институциите на власта. Тоа го кажа Стојна Рификова, господјата, да и донеа едно прашање и поставил зашто кога доаѓа во вашето министерство некои луѓе да покажуваат проект за води, за заштита на води или за било што, или да се носи инвеститор од страна, викате дека треба повисоките инстанции тоа да го решаваат, а не го решавате вие како институција, како министерство, да. Затоа што конкретно дојде еден проект до вас, помина дефилтерот и во Министерство на финансии, Министерство за животна средина, дојде до премиерот Груевски не го поддржува и не го подпишува. Води? Има проект, ја не го памтам проектот, со факти ќе дојдам во вашето министерство директно и ќе ви кажам проектот со документ. Сега напамет не може да не сакам да споделам напамет. Проектот го има човекот, само ми е кажа на мене дека е така, ама само да напомнам. Нека дојде човекот, нека дојде со проектот, немој да се паушални работи, поминало кајна, све поминало. Не, вие сте му рекли директно треба кај премиер. Лично, ќе ви донесам човекот и ќе ви точи. Значи не дошол таков човек. Еве, јас говорно кажувам, значи не дошол таков човек. Добро, значи овие се сведоци сите, а ја ќе донесам човекот. Ја знаете, тука требало да дојде за да конституира. Ќе дојдеме и снимка ќе направиме. Да се поштои. Затоа вака. Треба да се дочека градбата на Луково поле, што викаме проектот, дали готов, не е готов. Не треба превреме да се преудира на некои работи. И жалостно би било да се смалат водите во Радика, било со колка процент да бидат намалени. Затоа што целата канализација од селата се влива во Радика и водат тие водопроводите. По моје не треба ни капка да се пренасочи од... Тоа е друго, што е вашето. Значи јас сме тука за да отворено како пријатели продискутираме и кажеме сите работи и прашање и одговори. На ова прашање што го кажавте, значи јас ме повикав
кажувам, уште во текот со господин Оташ имал проект, не е жал што не е тука, уште утре да дојдете и со прислужба во мојот кабинет, затоа што одговорно кажувам дека таков човек кај мене не дошол. Може би сакал да дојде, меѓутоа не дошол, не знам што би пренел, и тоа во ваше присуство уште утре ќе го кажем и докажем. Тоа е првото прашање. Второ, значи, само едно ќе ви кажам како пример. Во Република Македонија, тоа што го кажа и директорот за развој на ЕЛЕМ, кажуваме дека имаме просечни годишни води во еден слив. Така ги викаме, нели во сливот. Тие просечни годишни води се мерат како просечни годишни води, затоа така се нарекуваат, бидејќи секоја година хидроложката состојба не е секогаш иста. Некоја година, и сите сме сведоци за тоа, и во последните години, некоја година, како ланскап, имавме снегови, имавме оваа година до некој време добра хидроложка состојба, и во одредени години дури имаме поплави, ако немаме објекти кои што ќе ги зафатат тие води. И тие води се секогаш контролирани. Тие држави се најсилни кои што ги зафаќаат и ги контролираат своите води. Така да водите во ниту една река не може да се намалат, бидејќи секогаш со закон треба да се обезбеди биолошкиот минимум. Значи, ние истото прашање беше кога во Скопје, над Скопје се градеше браната Козија. И тогаш имаше многу прашања дека ќе пресуши реката Треска, драги мои граѓани. Меѓутоа, Козјак се изгради од аспекта да штити Скопје од надојдени води од поплави. Меѓутоа, ефектот не го постигнуваше само за Скопје, туку и за Македонски Брод и за другите околни места. Што значи тоа? Дека реката Треска не пресуши, Козјак се изгради, станува една област на развој, на живот. Македонски Брод мина пред 2 недели бев и ги прашувам како сега е климата, климатските состојби, викаат од како се изгради госпожа Лепиткова Козјак, температурите летни паднаа за 4 степени, живееме многу поблагопријатно. Пред тоа климата беше многу друга. Со тоа и Скопјани се заштитија од поплави и сега опасноста дека Скопје во некакви надојдени води може да има негативни ефекти се намалени. Значи, истото тоа, кога имаше поплави, знаете што правеа граѓаните во одредени места? Ке надојде реката, не е регулирано речното корито, ке направи поплави на населените места од околу. Ке се повлече реката, тоа се најплодоносните почви. И сега 3-4-5 години нема да има дождови, населенијата, тоа е човечки нормално, тука ќе засадат одредени култури и кога ќе се направи проект да се расчисти, да се регулира коритото, граѓаните викаат ние не сакаме. Тоа е наше земјиште, не сакаме, затоа што ќе ни се уништат културите, меѓутоа природата е природа. Наредната година повторно ќе надојдат водите и ако тоа не е регулирано, ако не се тргне тој насип што е вишок, повторно плави поплави и ги уништува и домовите и така натаму. Од тие причини јас ве повикав дека мораме да се веруваме едни на други. Од оваа страна седите, гледајте на нас како институции, како луѓе што во овој момент застапуваме одредени институции и сме во функција, јас така да живувам мојата функција, во соработка секогаш со граѓаните. И од тие причини и Министерството за животна средина кажувам дека во континуитет ќе ги следи сите постапки. А сите студии ќе бидат дадени во јавност, ништо како и досега. И уште едно прашање да ви кажам. Исто имаше меѓу јавноста шпекулации дека владата ќе дозволи продолжување, така и беше дадена рокот на загадувачите до 2020 година. Излегува со шпекулации невладини организации, ние на влада таква одлука не донесена, се шпекулираше, илјади прашања. За да значи со сите аспекти и анализи излезе премиерот и кажа дека ќе се почитува рокот. Паднаа во вода сите шпекулации, бидејќи ние ги следиме сите аспекти кога се аргументирани со факти, со бројки, реагираме и донесуваме такви одлуки. И јас уште еднаш сакам да ви кажам дека на реката Радика, значи нема никогаш да се дозволи да се уништи животинскиот и растителниот свет. Денеска постојат градежни запати кои што во момент, посебно тие градежни запати кои што на една брана се носат, како експерт ви кажува, дека нема да влијат на уништување ниту на рибите, ниту на животинскиот свет. Па ја градевме и Козјак и сега Света Петка. Значи тие езера после тоа се коригуваат, дури се облагородуваат со животински свет. Целиот регион се облагородува. Така да или рисот, патот, животните си го бираат патот во природата, тук има толку многу
Видите, знаете тако нешто нема да има. А еве, вашата средба со мене оставива како договорена и како както ми ќе остави. Реди, тоа ќе го договориме, тоа ќе го оставиме. Скопи нека си, не добро за Скопи нека си. Нема проблем од поплави. Нашиот крај нема. Од Маврово до Деван нема проблем од поплави. Ама добро, видите да ви кажам. Ако вие имате проблем поплави, ние немаме поплави. Овој народ што е пречен човек со Господ го даде, подаде таа разлика на тој црни трип. Сите црните води што идат од Охрид, струга ги носат во центар на Деван. Да не е разлика, Деван ќе смрди скроз. Деван ги чисти и предавите, и трите води од Охрид, и тамо ќе ги чисти све. Треба овој народ да се седи по... Само кратко да кажам, за кој ќе спомнате за резервно, јас сум бил присутен само и по проектот кој е ангажиран, Преска нема врска со Возјак, како што спомнат. Преска нема врска никаква. Возјак, водите од Возјак се зафатени од Близанско и Студи. Само кратко да не замараме да се поставите други прашања. Преска нема врска со Веќе, бе, затоа викам кратко, само да кратирам. Дали ќе се гради овој проект или нема се гради? Студијата треба да ги покаже сите активности. Не ме интересира да тоа. Ме интересира дали се гради или нема се гради. Нема да одговорам. Дали се гради или нема се гради? Планот, стратегијата за енергетика, кој што го има донесено Министерството за економија, предложено на владата, кој што има донесено, попаѓа овој објект да се гради. Но пред да се гради треба да се почитуваат сите регулативи и сите поставки, кои ќе се создадат услови да се отпуште градбата, довеќе да отпуште. По каква форма, како ќе биде тој проект, секако да што сите тие чекови и сите тие студии ќе покажат. Една од таквите активности имаше заметки за профил, имаше многу разговори, имаше многу муавети, владата донесе одлука да не се ради. Затоа велам, значи, во каква форма и како ќе да се... Све имаше протести, муавети и било што друго. Уште да не протестира. Дали се гради проектот или нема се гради? Сами потреба, тоа сакам да кажам за балансовите сите наши населени. Не го интересира дали се гради проектот. Ако се гради проектот, се зема запазена река. Ако не се гради проектот на Ружево, дека не се гради. Која е река? На Ради. Усечен поток бидат 50, тоа ме тука. Чека да мотиви. Ставно спасете, не за Дали се технички. гради, евен, знаеш, дали се гради, нема се гради. Ви кажам податоци од изработката на основниот проект. Че ние наши податоци изработува фирмата Акциона од Шпанија. Ја да сум струсен. Слушайте се, ама не збориме за случај. Среден, значи проток 17,652 метри кубни. Пред да се изгради, доколку се изгради, осечниот проток 16,195. Значи 1,4 метри кубни во секунда. А не е мерено во кашо. По кое место е мерено тоа? Толку ќе се оцени. Каде, по кое место е се измерено 16? По кој дел на време ради? Каде почнам Бог? Човече, те молам, зборувај озбилно со овие луѓе, кај Бошкомос не е само Радика, таму доаѓа Гаска река. Ја знам, ние го знаеме вистината и ве молам, и овие луѓе да имат да биде сведоци. Ова, да знаем. Луѓе, сведоци се каде измерено 16. Измерено е по Бошкомос доле. Не тука.
Тука нема 16 улици, луѓе. Ќе биде сум во секој момент.